Ги имам, да, гледам да си ги исполнам тие мои сонови. Така беше дуетот. Сега скоро си купив кола, така имаше. Што кола си купи? Што кола си купи? Сеат Алтеа. Ја сефтаса? Да. Правеше нешто у колата? Ја возев. Ја возеш, тоа е, сите го прават. И тоа другото сите го прават. Да, и тоа другото сите го прават. Значи ти си го направил. Зашто така? Во Крушино горе, тоа, опа, И го знам. Аха, и да се гледа кича. Ода, види градов како е. Јас сакам да те бакна. Да те баца. Да те баца, пардон. Дали имаш нека желба да ти се исполни нешто што си го зацртала во следниве? Освен тоа што ќе идеш у Перу, ќе идеш у Париз, Можда. у Јужна Африка, лазесите. Желба. Околу мајчинството, еве, ајде, конкретно ќе те прашам. Околу мајчинството, сум размислувала и за тоа, ќе видиме, Уште се немаме значи договорено, да. Ќе дава малце време да те предомисли. Сара, ќе го направиме тоа. Едно, две, три. Четири сакам јас. Четири. Па нека направи американецот едно, што? Се скара. Ќе нема ти таа папири. Грин кард. Ја истера, бе. И кога ќе ти истера, па врати ми се мене, ева тебе. Со четири деца. Еве ти ги. И сите англиски Јас ти зборат. дојдов. Daddy! Daddy! Who you motherfucker? Разбацам во соба, клошар едни. Така е зборот. Така е зборот. Да планираш да станеш мама брзо? Сакаш? Сакам да бидам млада мама, а дали брзо ќе биде, не знам. Затоа што можеби не, ќе студирам, меѓутоа сакам додека студирам да бидам без други обврски. И сакам да имам големо семејство, значи сакам четири деца. Што треба да има мажот на твојот живот, како треба да изгледа? Хармонично единство на се што е убаво и добро. Што кажаш, ќе запиши го, брат. Она сака да си купи торта, брат. Нешто слатко рече? Да, хармонично единство на се што е убаво и добро. Хомогено. Торта, брат. Такво говно нема на светот. Има, имам симпатија, ти кажа. Да? Да. А он не знае дека ти е симпатија, така? Го пишеш, споменаш, што кај се упознавте у лифт. Праќаш ливчиња на часови. Омилено јадење. Заокружи, заокружи, Омилена да или боја. не. Истото што пише. Океј. Мислите дека сексот е табу тема во Македонија се уште? Сара, покриви. Сара, ти си секс символ на оваа држава. Значи, пола и повеќе нормални машки се палат на тебе, оние ненормалните се палат меѓу себе. Како секс символ, мислиш дека е табу тема во Македонија тоа, дека уште има што не знаат луѓето на тема секс, неинформирани, неедуцирани луѓе? Го сметате како составен и важен дел од човековото битие и преживување или онака не му обраќате многу внимание? Повисок степен на полово општење помеѓу луѓето. Не, чекај да пишувам. Чекај, чекај, паметни запишувам, ствари ќе се кажат. Рачник се. Си снимам ова. Аха, повисок степен. На полово општење, интимен Полово општење, со две ш. Општење. ОПШТ? ОПШТ, опашам те, општење. Опаш, опашам те. Фала. Да се сосредоточи се, чекај да не го погреши. Да, да. Грешно ќе го напише после. Пишав полово општење, повисок степен. Да. Значи, тоа, Владко, ти? Да. Да, и ти? Сара, мислиш дека луѓето во Македонија се хипокритични околу тоа кога се разговара за секс, дека го прават тоа многу, а се однесуваат како да се излезени од манастир? Да. Да? Сите се хипокритични во однос на таа тема. Да? Затоа што такво ни е општеството. Да. Конзервативно. Се уште кај нас во Македонија не можеме да имаме јавни фаци кои ќе признаат дека се дрогирале, дека биле зависници од секс, дека ова. Да. Значи нема вистина. Додека тоа се продава во Америка. Да, додека тоа во Америка поминуе, па и дури ги користат како примери за тоа како не треба во животот да заглавиш на. На пример, за една Дру Баримор знаеме дека на 13 години има изгубено невиност, на 14 станала зависничка од хероин и од кокаин и од такви работи, а овдека кај нас сите сме светци. Никој нема прднато, па чак ни на родителска. А и у ВЦ не сере, него алтани паѓаат у шолја. Ахо, супер сме, Да, супер може и сме, струја ќе одлични нема, сме. бре. Али глумци сме сите до еден, нели, тоа е факт. Ја, куна. Ти си ми трет. Ти си ми, чекај, да имам трет. Тоа у наше време беше втор, па викам, за тој ли толку те боли? Аха. Кој знае кај го буташ, бе, Ти си ми втор данеска, за тој ме боли токо. Негде измеѓу кебе и буте, брате. У, мајко моја, мајко моја. Океј, може уште една мала музичка пауза. Да се надоврземе на Да се надоврземе на темата секс. А во Титаник, бога ми, имаше доста здрав секс, така? Следува нешто од Celine Dion, My Heart Will Go On, една од моите најомилени песни. Ле, ме разнежни. Океј. Е, готов сум, готов сум. Повторно се заљубам во себе. Може еден аплауз за Весна Павловска? Every night in my dreams, I see you, I feel you. That is how I know you go on. Far across the distance and spaces between us, you have come to show you go on. Near, far, wherever you are, I believe that the heart does go on. Once more, you open the door, and you're here in my heart, and my heart will go on and on. Love can touch us one time and last for a lifetime and never let go till we're gone. Love was when I loved you one true time. I hold you in my life, will always go on.